Milo, ova dobro ide, tako? Dobro, predsjedatelja, ima se nova situacija, ne znam što je, se pojavi sudika katarska. Što? Katarska sudija, neko se pojavi na gradilište, neki dokumenti da dostavi. Je ispratismo v opština, to se slušna, ti su bilja nastrafnije da ne da sudski nalog za zabrana za rušenje. I... Tak se znam, za 10 minut. Ej. I se javi biljani na predsjedatelja sud da vidimo što je rota. Da se to se zanima. Kaj potva te uvom vidiš? Sudska ferija. Biljana Vita ne se slučilo. Biljana Vita da se ne se slučilo da odluča od 2 sati, ama sve je možno. Sve je možno, da. A donela nešto? Rekla sakam dokumenti, dostavam i na gradilište da vlezelo u gradilište. Inspektori ve imat nalog nikoga da ne pišite, je pratili u opštinata, ke znam za 15 minut. Ke vi sja. A da se čuješ ti so ovoj najvisokiot tamo? Ама основен суд Скопје 2 е. Сега били на зборува со предател на судот. Во моментот и сега пред 2 минути. Инако, оке, оди. Имаше проблеми се ваѓа со откажување, мајстори и такви работи, ама да не замарам со глупости. Како се откажува? Па дојде една екипа и тој што го води машината, вика, не сакам овој обект да го работам. И се замина, па друг најдов, но така. А зашо не сега? Кај? Трафно, било бег, не знам, шо не знам, како. Шо плаше от тези? А они се појавија таму? Кој? Па, тајфата на овој. Не, не, во фонд биле. Каде биле во фонд? Во фонд, во факултет. Аха. Денес доставено и ова до извршител за 5 милион евра наплата на хипотека. Види, ако е тоа до општината, општината таа ја попошта да му го плати новој, како се вика. Сашо? Нема, тоа е од судот, ама општината извршува, ние само координираме. Не дај Боже да е тоа, судот забранува директно да општината го работива. А до сега има доволно направено рушење, сега да не може да продолжи? Има 4-5 стуба скинато, ти со... Место додиме со машини со сајли за мерме стечени, тие се многу ефикасни. На кој кат? Од озгора надолу. А, значи ништо неаме, од озгора надолу. Многу ситна штета е тоа. Ситна. А? Сега влегува во обектот, мислам сега. Почнам да работам да ги приклучам машините на струја, на вода. Сега? Не мислам сега. Ке 10 сатов почна ефективно. Почна да работа тоа со машини, имам ефективно овие со стадиве, почна пред 2 сати. Зашто сега во 3 часа трябваше да дојдат 20 професори да направат мини прег, да видиме за 3-4 дена ако можеше скрз да падни како на руди нешто е обект. Зашто не знаехме натре како е градба, многу има челик ставено. Многу тешко се случи. Mm-hmm. Ајде да видиме ова што е пак ќе ве барам. Ајде. Sure.